Понеделник, 9 март 2026, добра вечер во Дневникот на КТВ. Регулаторните власти донесоа нова одлука со која се утврдуваат највисоките малопродажни цени на нафтените деривати и горивата за транспорт во државата, при што значително поскапува дизел горивото, а раст бележи и цената на бензинот. Според новиот ценовник, цената на дизел горивото Евродизел се зголемува за 14,5 денари по литар и одсега ќе се продава по 85,5 денари за литар. Пораст има и кај бензините. Најкористениот моторен бензин Евросупер БС-95 поскапува за 5 денари по литар, па неговата нова малопродажна цена изнесува 79,5 денари за литар. Новите цени стапуваат на сила од полнок и ќе важат на сите бензински пумпи во државата. Промената на цените доаѓа како резултат на движењата на цените на светските пазари и пресметките согласно методологијата за формирање на цените на горивата. Во февруари е измерена инфлација од 2,9%. На годишно ниво цените на мало се зголемени за 1,6%, додека цените на храна бележат раст од 3,3%. Најмногу поскапеле земјоделските производи за 3,4%, покажуваат последните податоци на Државниот завод за статистика. На месечно ниво пак инфлацијата мерена преку индексот на трошоците на живот е 0,2%. Безбедноста на нашите сограѓани е наш врвен приоритет. Владата нема да наплаќа за евакуацијата на македонските државјани од Блискиот Исток, изјави министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски. Безбедноста на македонските граѓани е наш апсолутен приоритет. Од првиот момент на ескалацијата на безбедносната состојба на Блискиот Исток, владата и Министерството за надворешни работи и надворешна трговија воспоставија постојан кризен механизам. Преку формираниот кризен штаб и дипломатско-конзуларните представништва бевме во 24 часовна комуникација со македонските државјани кои се наоѓаат во погодените подрачја, со јасна цел нивна безбедна, навремена и организирана евакуација. Во последните 12 месеци ова е трета сложена операција од ваков обем, под трагедијата со пожарот во Кочани и првата ескалација на конфликтот Израел-Иран. Тоа уште еднаш ја потврдува подготвеноста и институционалниот капацитет на државата да реагира брзо, координирано и одговорно во кризни ситуации. Дозволете накратко да информирам за текот на евакуацијата на македонските граѓани, процес кој се одвиваше успешно и очекуваме да биде финализиран во текот на оваа недела. Во Израел успешно беше реализирана евакуација на сите лица кои изразија подготвеност да ја напуштат државата по копнен пат. 6 лица беа евакуирани со владиниот авион преку Шарм ел Шејх, додека за други 6 лица дипломатско-конзуларните представништва во Тел Авив и во Кајро асистираа во организацијата на нивното враќање со комерцијални летови. Останува уште едно лице, чија евакуација ќе биде реализирана веднаш штом се создадат безбедни услови. Од Обединетите Арапски Емирати вчера беше реализиран лет со 151 патник, меѓу кои има и странски државјани, и тоа еден црногорски, 2 босански, 1 украински, 1 српски, 2 косовски државјани, како и 4 лица со холандски пасош. Во моментов, во оваа земја се евидентирани уште од прилика 430 македонски државјани, а во текот на оваа недела од Дубај се планирани уште 2 лета. Би сакал да напоменам дека 14 пријавени лица не се појавија на аеродромот во Дубај во текот на вчерашниот ден. Во многу краток рок, дипломатско-конзуларното представништво контактираше други наши граѓани со цел целосно искористување на капацитетот на летот. Во Доха се евидентирани 162 лица, од кои 89 изразиле подготвеност за евакуација. Во Кувајт се пријавени 36 лица, во Бахреин 15 лица, а во Кралството Саудиска Арабија 5 лица. За нив е предвиден организиран транспорт до Ријад како централна точка за собирање, пошто во текот на оваа недела ќе следува директен лет.
Целиот процес се реализира согласно веќе разработен оперативен план во тесна координација со сите надлежни институции. Динамиката е јасна во текот на оваа недела да бидат евакуирани сите македонски државјани кои побарале извлекување. Во оваа прилика сакам да изразам жалење што во еден чувствителен и неизвесен момент за граѓаните, одредени интернет портали и медиуми пласираа непроверени информации и дезинформации, како за политичките и безбедносните аспекти на оваа криза, така и за самиот процес на евакуација. Во вакви околности, точната и одговорната информација е од клучно значење. Ширењето на лажни вести создава непотребна паника и ја подкопува довербата во институциите кои деноноќно работат за безбедноста на граѓаните, а може да го наруши и меѓународниот углед на државата. Последното нешто што посакувам е институцијата која ја раководам во моменти на криза да биде принудена да се занимава со демантирање на дезинформации. На крајот, дозволете ми уште еднаш да го повторам нашиот јасен став. Недвосмислено ги осудуваме сите напади врз нашите пријатели и партнери. Повредата на суверенитетот и таргетирањето на цивилни цели се неприфатливи и во директна спротивност со основните принципи на меѓународното право. Мирот, безбедност и стабилноста на Блискиот Исток се суштински предуслов за пошироката глобална стабилност. Ке продолжиме да постапуваме одговорно, транспарентно и координирано, се додека и последниот македонски државјанин што побара помош не биде вратен дома безбедно. Секоја изјава и политика на Мицковски се лага, обвинија на денешната пресконференција од опозиционата СДСМ. Ајде да видиме дали СДСМ лаже кога вели дека Мицковски лаже. Со лага дојде на власт октомври 2019 година и изјави дека ако ги изгубам парламентарните избори, ќе си дадам оставка. Ги изгуби парламентарните избори, не си даде оставка. Излажа. Дојде на власт со лага. Кажа, вети на граѓаните, на гласачите, дека кога ќе дојде на власт, ќе го промени преспанското договор, ќе го промени уставното име, ќе го врати старото име, повторно излажа. Но не им кажа на гласачите, не им кажа на граѓаните, дека тоа значи ќе бидеме ФИРОМ, дека ќе бидеме БРМ, не им кажа дека треба да го напуштиме НАТО и дека нема да бидеме безбедни. Сега измислува повторно конфликти со соседите, се со цел да ја држи земјата изолирана и се разбира, Македонија за жал да има блокиран европски пат. Да подсетим уште нешто. Рече дека доколку се открие поврзаност помеѓу ВМРО ДПМН и него, и Агенцијата за обезбедување од дискотеката Пулс во Кочани, дека ќе си даде оставка. Повторно излажа. Потоа велеше како советник на Никола Груевски дека работи про боно, се сеќавате? Повторно излажа. Значи, може да констатираме што прави Мицковски кога ќе го фатите во лага. Одговара со нова лага. Ветуваше одговорност, ветуваше правда. Сега го штити Тошковски. Меѓутоа, криминалците останаа во власта, во врвот на власта, одговорност нема, а правдата е погребана. Одиме понатаму, пред неколку дена во Македонското собрание, на прашање на председателот на СДСМ Венко Филипче за негова поврзаност со Душан Адамович, рече дека зад неговата поставеност како конзул во Србија стои, цитирам, македонскиот амбасадор. Повторна лага. Бидејќи почесен конзул, кај нас, се носи со одлука на влада, на седница на влада, на предлог на влада, како и амбасадор. Повторно излажа. Ајде да видиме кој стои зад назначувањето в сушност на Адамович. Оваа слика позади мене објаснува се. Погледнете. Кој се на сликата? Се разбира Христијан Мицковски, понатаму Душан Адамович и председателот на СДСМ, сестринската партија на ВМРО ДПМН, Милош Вучевич. Адамович значи е негов пријател и бизнис партнер. Рековме неколку пати, човек со криминално досие. Висок функционер на СНС, кој се поврзува со 5 тони дрога запленета врз основна информација од ДЕА. Се е лага.
сите настапи, целата политика на Мицкоски всушност лага. Граѓаните веќе знаат дека неговите зборови ништо не значат. Она што мораме на крај да го констатираме е следното. А и вие сте тука како представници на медиумите. 40% од медиумите се под контрола на мрежата на Орбан. И тоа е начинот на кој што таа шарена лага успева да допре до граѓаните. И ние ќе се бориме против тоа. Почитувани граѓани, владеачката партија лаже. Мицкоски не само што лаже, Мицкоски многу лаже. Не дозволувате повеќе овој човек да ве лажи понатаму. Венко збори едно, Филипче друго. Нема договори или преговори за никакви мигрантски кампови и мигранти во Македонија. Пресконференција на Мила Левков од владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Лагите и манипулациите од страна на СДС и Филипче за наводни мигранти во Македонија ја дементираше викендов британскиот амбасадор Метју Лосон. Откако од 5 жили СДС и Филипче се бореа да создадат паника, хаос и хистерија кај граѓаните за пристигнување на мигранти во Македонија, таа лага им се распрсна како меур од сапуница. Нема договори, нема преговори, нема центри за мигранти, нема мигранти. Имаше само деструкција од страна на СДС и Филипче и повторување на една иста лага, мислејќи дека таа на тој начин ќе стане вистина. Но кога таа тема се разобличи и ќе биде демантирана од страна на председател на влада, председател на држава, министрите за внатрешни и надворешни работи, британски амбасадор, едноставно темата исчезнува. Одговорност нема за паниката и нема извинување. Вака функционираат СДС и Филипче. Растураат пердови во јавноста, а потоа ние треба да ги собираме. Но дополнително сме загрижени за амнезијата која ја има чуварот на фотелјата на Заев, Венко Филипче. Впрочем, на сликата која ја гледате во моментот, Филипче вели дека никогаш не зборувал тој за мигрантски кампови. Истите оние мигрантски кампови кои тој и Заев сакаа да ги изградат во 2018 година, па на седница на влада гласа за таков план. Филипче изгледа заборавил, но ние сме тука да го подсетиме и те како има говорено за мигрантски кампови кога ширеше паника низ граѓаните. Погледнете ја фотографија. Филипче одеше чекор понапред и свесно лажеше дека Македонија станува мигрантски камп и црна точка на Европа. Скоро 4 месеци подоцна, ниту има мигрантски кампови, ниту има мигранти, ниту ние сме црна точка на Европа. Само лаги, манипулации и деструкции. Почитувани, политиките на СДС и Филипче, водени од српските пиар агенции на Башановиќ, не одат на добро ни на СДС, ни на Македонија. Состојбата во која се наоѓа врвот на СДС е навистина загрижувачка. ВМРО-ДПМНЕ и понатаму продолжува да ги спроведува бенефитите кои доаѓаат од договорите со Велика Британија, Соединетите Американски држави, Европската Унија, Унгарија. Македонија после долго време станува држава која седи на маса со големите светски сили и е равноправна во одлучувањето. Не е важно како ги нарекуваат, мигранти или економски работници, суштината е иста, рече Андреј Жерновски од СДСМ, одговарајќи на новинарско прашање. Одговорот на прашање е објаснување на континуитетот на лажење на премиерот. Председателот на партијата не зборуваше за мигрантски кампови. Зборуваше, цитирам, за економски работници. Зборуваше за мигранти за пари. И тоа беше многу јасно кажано. Значи, може и Мицкоски, ВМРО-ДПМНЕ, како сака да ги наречат овие луѓе. Дали сака да ги наречат мигранти, азиланти, цитирам, бегалци или економски работници. Суштината е иста. Се менува терминот само колку да се направи манипулација со вистината. Затоа, внимателно треба да го слушаме и да го гледаме Мицкоски не што кажува за мигрантите, туку што не кажува. Сетете се како кажа.
кога не демантираше, кога се обиде да не демантира, дека во Македонија нема да има илегални работници и дека во Македонија нема да има бегалски кампови. Точно. Значи, тоа што не го каже дека тие работници ќе работат легално и не кажа дека нема да бидат во бегалски кампови, туку ќе си функционират, ќе се движат насекаде. Да подсетиме. Не СДСМ, туку ВМРО да помена со својот коалициски партнер донесе одлука, односно закон, за странци со кои што се олеснува процедурата да дојдат во нашата држава, да престојуват во нашата држава и да работат во нашата држава. Понатаму. Одлука за отворање на вратите донесе токму ВМРО да помена. Во 26-та година со 10.000 работници. Значи се прави простор за работници од странство, а за жал можевме да видиме дека македонските работници се бркаат од работа и се праќаат дома. Продолжуваме со спортот. ГФК Тиквеш после 4 години конечно го победи Пелистер. Кавадарчани заслужено славеа со 1-0 со голот на Мартин Стојанов. Во редовното 22 коло, кое воедно и последно од вториот круг во регуларниот дел на сезоната во првата македонска фудбалска лига, се одиграат 3 средби. Струга лесно го доби Шкупи со 5-0, а Башкими рутински ја совлада екипата на Македонија Ѓорче Петров со 2-0. Во Кавадарци Тиквеш минимално, но апсолутно заслужено со 1-0 го победи битолски Пелистер. Денеска играа Шкенди и Брера, во дербито на колото Силекс играше со Вардар. Колото ќе заврши утре со средбата Работнички Арсими. Во втората македонска фудбалска лига се одиграа средбите од 18-тото коло, во кое се постигнаа следниви резултати. Скопје од Согово 2-0, Детонит Беласица 0-1, Слогавиница Тетекс 0-3, Преспа Кожув 1-3, Охрид победа 10-0, Новаци Брегалница 0-2, Саса Варда Неготино 1-0 и Големо Конјари Шкендија Рачиново 0-4. Во третата македонска фудбалска лига група Југ на програмата беа средбите од 15-тото коло, во кое се постигна следниве резултати. Тополка Млекар 6-0, Влазними Јуниор Борец 1-3, Бучин Ултрас 2-6, Младост Башкими 0-2, Питогули Превалец 2-1 и во регионалното дерби Росома на домашен терен загуби од тимот на Венец од Долни Дисан со 0-1. Кавадаречките кошаркари и кошаркарки славеа 2 победи на гостувањата. Тиквеш ги совлада Феникс со 76-87, а Пробаскет во Неготино го совлада Спорт Тим со 75-79. Овој викенд екипите од машката кошаркарска МТЛ Суперлига ги одиграа средбите од редовното 17-то коло. Лидерот ТФТ како апсолутен фаворит славеше на гостувањето кај Ангели со 66-95. Во втората скопска пресметка Чаир одигра драматичен меч со Работнички кој на крај го доби со 75-73. Во дербито на ова коло екипата на МЗТ на рутина го совлада битолски Пелистер со 87-73. Тиквеш Голден Игл одигра квалитетна партија на гостувањето кај незгодниот тим на Феникс и успеа да победи со 76-87. Маđари продолжи со одличните партии и го декласираше Кожув со 89-61, а Куманово го искористи домашниот терен и го совлада Гостивер со 95-70. Во првата женска кошаркарска лига овој викенд се одиграа средбите од второто коло од Оролоџото, во кое доминираа гостинските екипи кои забележаа победи во сите 4 средби. Во скопската пресметка екипата на МЗТ загуби од фаворизираниот Вардар со 59-80. Во Делчево екипата на Патриот загуби од Бадел со 69-94. Во големата борба за истокот во македонска каменица, актуелниот шампион и освојувач на купот екипата на Баскет Кам беше непријатно изненадена и поразена од тимот на Крива Паланка со 57-64.
и во тикмешката преспретка Спортим во Неготино очекувано загуби од Кавадаречки Пробаскет, иако потесно од очекувањата со резултат 75-79. Вардар, Пелистер, Охрид и Алкалуид ќе играат во завршницата од ракометниот куп. Овие 4 екипи минатата година играа на Final Four турнирот, кој годинава ќе се одржи од 17 до 19 април. Во ракометниот куп на Македонија ќе гледаме реприза од минатогодишниот Final Four. Да бидеме конкретни, 4 екипи што беа домакини на групната фаза од Купот на Македонија обезбедија место на завршниот турнир во ова надпреварување. Според очекувањето и без поголеми проблеми, Вардар, Еврофан, Пелистер, Охрид и Алкалуид се изборија за ново учество на Final Four турнирот и нова шанса за трофеј. Вардар е актуелниот бранител на куп трофејот и беше домакин на групата А во полуфиналните дуели Бутел Вардар 19-26 и Мултиесенс Еврофарм Пелистер 2 23-28. И во финалето Вардар Еврофарм Пелистер 2 27-22. Алкалуид беше домакин на групата Б, каде во полуфиналињата Пролет Македонија Џорче Петров 37-29 и Радовиш Алкалуид 21-41. И во финалето Прилеп Алкалуид 18-34. Охрид беше домакин на групата В, а таму во полуфиналето Тиквеш Охрид 25-42 и Куманово Младост Богданци 29-25. Во финалето Охрид Куманово 35-18. Групата Г се одржа во Битола, каде во полуфиналето Прилеп Драчево јуниор 41-34 и Струга Еврофарм Пелистер 19-44. Во финалето Еврофарм Пелистер Прилеп 30-28. Освен Охрид, другите 3 екипи досега го освојувале трофејот. Вардар е најтрофеен со 17 до сега, Еврофарм Пелистер има 5, додека тимот на Кира Лазаров има само 1 трофеј. Завршниот турнир во Купот на Македонија во ракомет ќе се одржи помеѓу 17 и 19 април. Следува и прогноза за времето. Утре ќе се задржи сончево со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Температурата во интервалот од 2 до 15 степени. До петок времето ќе биде сончево и релативно топло со мала до умерена облачност. Утрата ќе бидат постудени со минимални температури, кои во некои места ќе се спуштаат и под нулата. Во деновите од викендот ќе преовладува променливо облачно време со услови за слаби локални врнежи од дожд. Го гледавте дневникот на КТВ, ви благодарам за довербата и вниманието, имајте пријатна вечер.